Очекан тежък напор. Мислим дека албанците не се дужни от првиот напор. Изгубивме несрекно. Знаеме сите како изгубивме. Али утре очекува друг напор пред домашната публика и се надеваме да ги освоиме трите бода. Секако и три бода кои ги сакаме за тоа трето место, што не носи подобри противници следниот циклус. И Македонија одавна, мислам, нема сврзано две квалификацијски победи. Што сега ќе израда македонската јавност, поготоа сега и на домашен терен и се надеваме на победа против Албанија.